Рекапитулација на рецептите од 2024 година. Маринирана скуша. Њоки во кремаст сос со пилешко. Бајадера. Компир салата. Пилешки џигер. Топла даска. Пиле. Морска храна и авокадо сос. Кокосови бомбици. Маестро сендвич. Тестенина и кремаст сос. Сусам салата. Хот-дог. Карбонара. Кадаиф торта. Лазања и бешамел сос. Гнездо. Печени компир панцероти. Високопротеинска салата. Кукис класик и кукис какао. Пица лепче. Пилешки врап. Тортелони во спанаќ сос. Спанаќ ќофтина. Брз десерт во микро. Кватро формаџи бабури. Бургер Боки 2. Торта со путер од кикиритки. Роденденска торта. Велигденска салата. Свинска ролована. Пржени тиквички. Модар патлиџан. Кокосов десерт. Карбонара со тиквички. Ајвар. Здрав ручек, кремаст сос со пилешко. Кремасти њоки. Трилече. Пица и тесто за пица. Мазник. Роденденска торта 2. Здрав овесен десерт. Можете да се претплатите на мојот YouTube канал Boki's Kitchen и да ги следите сите мои нови рецепти. Во продолжение следи рекапитулација на рецептите кои се емитуваат на Радио Еси. Ви благодарам на вашата поддршка и на вашето одвоено време. Останете до крај на ова видео. Boki's Kitchen на Еси Радио. Рекапитулација на рецептите од 2024 година. Пилешко во кулен сос. Специјалитет. Ребро со барбекју сос. Пица на спрат. Тортилја бургер. Карбонара. Полнет патлиџан. Летен пинџур. Летен овошен десерт. Полнети тиквички. Летен коктел. Овошна салата. Полнет компир. Ќофтина од компир. Сос за пилешко. Сос за свинско месо. Полнето печено јаболко. Овесна торта. Тестенина со ракчиња. Тестенина со школки. Па, доколку ви се допадна ова видео, обавезно го лајкнете, шеровајте го и претплатете се на YouTube каналот на Еси Радио. Исто така можете да ја симнете апликацијата на Play Store Esi Radio и да слушате одлична музика додека готвите. А моите останати рецепти можете да ги погледнете на моите официјални страни Facebook, Instagram, TikTok и YouTube Boki's Kitchen. Ние тука се одјавуваме и се гледаме во наредна епизода на Esi Radio. Поздрав! Сите рецепти можете да ги погледнете на YouTube каналот на Esi Radio, кои веќе се објавени. Оваа прилика ќе искористам и да ви ја честитам новата 2025 година. Нека оваа година ви донесе многу здравје, среќа и љубов во вашиот дом. А ние продолжуваме да се дружиме и се гледаме во новата 2025 година со нови, здрави и вкусни рецепти. Останете ми поздравени.